Ја свикавме оваа пресконференција за да ги известиме граѓаните на општина Тетово дека на претстојните локални избори ВМРО Народна партија ќе настапи самостојно со своја листа за членови на Советот на општина Тетово. Носител ќе биде секретарот на Општинскиот комитет Стевица Сарковски. Ми претставува голема чест што ја добив можноста да бидам носител на нашата советничка листа, а истовремено имам и голема одговорност пред членовите, симпатизерите и гласачите на ВМРО Народна партија, како и пред сите граѓани на Тетово, да се бориме за исполнување на целите од нашата програма. И тоа: доследно почитување на Охридскиот рамковен договор и правична застапеност на Македонците во локалната самоуправа. Бараме политичка функција за Македонците, односно со следниот совет на општината да претседава Македонец. Им нудиме на политичките партии од Македонскиот блок да потпишеме договор со кој партиите кои ќе освојат мандати во идниот совет нема да учествуваат во конституирање на истиот, се додека не се оствари целта Македонец да претседава со советот. Ќе се залагаме за нулта толеранција за корупцијата во локалната власт, правична застапеност во распределбата и трошењето на буџетските средства. Понатака, ќе се залагаме за изградба на нова пречистителна станица за отпадни води по сите светски стандарди. Ќе се залагаме за изградба на регионална депонија за цврст отпад и воведување на систем за селектирање и рециклирање на отпадот, како и за враќање на стариот спортски центар на граѓаните на Тетово. Ви благодарам за присуството и уште еднаш ја користам оваа можност да ги повикам сите Тетовчани да излезат масовно и на претстојните избори да ја поддржат советничката листа на ВМРО Народна партија под реден број 14.